Добре дојдовте во новиот подкаст на Република. Институтот за демократија, Институтот за европска политика подготвија документ. Бугарското вето на македонските евроинтеграции, какво јаболко може да загризе Македонија. Содржината на овој документ има за цел да ја информира општата и политичка јавност, но и да стави фокус на одредени суптилности кои што би можеле да произлезат од евентуалниот компромис со Бугарија. Во овој подкаст за содржината од креаторите, но и политички и ставови на интелектуалци. За почеток, кои се црвените линии на државата? Што би можело да прифати, односно што би требало да прифати Македонија во преговорите со Бугарија? Преговарачкиот процес мора да европизира, а не да бугаризира. Тоа ни е исто така една од клучните поенти. Подразбира дека билатералните теми, особено во делот на етнолингвистичката генеза, јазикот и сличните условувања, оценката за дискриминација врз малцинства и заедници, кое што би требало да биде дел од оној прогрес извештај кој што според францускиот предлог комисијата треба да го изготвува и да каже колку ние напредуваме или не, мора, односно не смее да биде дел од преговарачкиот процес. Во спротивно, ќе имаме трни застани дури и преку механизмот за реверзибилност кој што го вгради француската нова методологија, опасноста дека ќе се иницира регрес во процесот од страна на некоја незадоволна земја членка, која што порано беше со квалификувано мнозинство, сега е само една земја може да го направи. Исто така виси на успешноста на процесот и неговиот ефект да европеизира. Понатаму потребен е легитимитет на процесот, широка политичка и граѓанска подршка. Важното овде е дека се уште никој не е запознаен кои беа нашите позиции, како ние придонесовме да Франција излезе со ваков предлог. Пред се и над се што протоколот во прилог на овој предлог значи и содржи, бидејќи прашањето на историјата никаде не е спомнато како тако во предлогот од Франција, меѓутоа и како може да биде дел од протоколот или акцијскиот план, што е, да речам, копчето за само уништување на преговарачкиот процес, ако вие внесете рокови и датуми по кои што историчарите треба да преговараат. Зошто е важно под какви услови ќе преговараме и под какви услови ќе станеме членка на Европската Унија? Преговарачката рамка е клучниот документ кој што ќе стане дел од нашиот договор за пристапување. И како тоа ќе стане, и поради тоа ќе биде дел од основното право на Европската Унија. Тоа ни беше почетната точка во која треба да размислиме каква членка ние за 10-20 години ќе бидеме и како правно ќе го регулираме тој однос. Европската Унија е ентитет кој што се менува, организација која што со годините видела многу промени, меѓутоа, ако погледнеме преговарачките рамки и делот пристапните договори, таму многу варијации нема. Варијациите сега ги креираме, делумно со Србија, и сега е прашањето каде ќе одиме, на кој начин ние ќе креираме својата приказна како членка на Европската Унија. Токму поради тоа е многу важен овој момент на тоа под какви услови ние ќе договориме дека утре ќе преговараме во следниот период, меѓутоа и како ќе станеме и под кои услови ќе станеме членка на Европската Унија. Како интелектуалците од двете земји можат да помогнат при наоѓање решение на спорот? Градењето впечаток на доверба или соработката меѓу поединци кои си веруваат е клучно. Проблемот е проблем на културен конфликт. Ние нема проблем на абстрактна академска дискусија историја. Сите знаеме дека таа историја го афектира директно нашата перцепција за идентитет. А таа перцепција во нејзината спонтана форма е културна категорија. Националниот идентитет како идентитетска категорија е културна категорија, особено ако загатнува етнички прашања. Значи, предлагаме по тоа проблемот да се префрли на ниво на културни политики, тие културни политики да бидат повторно од видот кој што дозволува диалог, постојан диалог меѓу двете страни, плуралност и што е најважно, за да ако имате културен конфликт и сакате разрешување, мора да имате само критика. Значи, тој културен диалог треба да биде на интелектуалци кои попрво својата страна ќе критикуваат отколку другата.
португалски, француски. Македонија повеќепати била исправена пред предлози. Како се стигнува до еден предлог? Мислам дека во јавноста е карма каша од ова, баш ова што ме прашавте. Технологијата на изработување на вакви предлози. Бидејќи се работи за спор меѓу две засегнати страни, голема улога во тоа како се моделираат предложените решенија имаат двете засегнати страни. И затоа не е чудно што во сообщението на бугарското МНР од вчера се споменува благодарност до Франција и до тимовите на Франција кои што биле на средби со сите надлежни бугарски институции. Такви средби се разбира имало и во Скопје. Предлогот е ваков каков што е, во многу елементи под овие предходни напори, заради геополитичкиот момент, има голем интерес за успех, треба да се испорача кандидатски статус за Украина и за Молдавија, потенцијален кандидатски статус за Грузија. Тоа ќе биде многу чудно и опасно ако нема паралелно движење на Балканот. Беше ли подценето прашањето за јазикот сиве овие години? Јасно е дека уште од почетокот на независноста, иако има еден-два договори кои што интересно се подпишали на македонски и на бугарски јазик. Првите договори. После тоа станува проблем, ја имаме декларацијата 99-та, го имаме договорот за пријателство 2017-та. А мислам дека прашањето се појавува, па потоа расте во монструм, горе-доле на двете страни од границата. Веројатно прво во домашен политички контекст. Мислам дека придонесе на некој начин и затворањето на прашањето со Грција, каде македонскиот јазик е македонски јазик. Грција немаше каде, туку во 21. век на соседен народ, да го признае правото на самоопределување. Државите не признаваат јазици. Але елементарно е да ни дозволат нам да си кажеме кој ни е јазикот. Тоа е наша работа во меѓународното право, во Европа, во 21. век. Тоа што декларацијата стои, што Бугарија ќе си го толкува македонскиот јазик и ќе достави унилатерална нота, на некој начин укажува дека спорот стои. И дека изјавата на Радев во Берлин, Европската Унија не смее да го легитимизира македонизмот, останува амбицијата и наративот кај нашите соседи. И сега, како тоа ние ќе вклучуваме бугарска заедница во нашата преамбула, а истата држава што тоа го бара, не го прифаќа правото на самоопределување на мнозинската заедница во истата држава, кај нивниот сосед. Мора да отвориме дебата како паднавме за 6 месеци од овде до овде. Остана само македонскиот јазик во техничкиот параграф на преговарачката рамка, ама во отварачката изјава на ЕУ од хеликоптер се гледа дека тука има проблем. А отварачката изјава на ЕУ и преговарачката рамка како два документа заедно ја сочинуваат генералната позиција на ЕУ кон нашиот интегративен процес. Како дојдовме до вакво ветување за уставот веднаш на почетокот, и тоа од влада, не од двотретинско собрание? Како дојдовме да влезе, и тоа ни повеќе ни помалку, во кластерот фундаменти оваа тема? И како дојдовме до тоа сега да се надеваме дека бугарскиот парламент ќе го спаси процесот на проширување? Зошто кога доаѓале француските делегации во Скопје, не сме кажале, ова не смее да се добре, вие три години ова не го викавте. Берлин не го викаше, Виена не го викаше. Значи, од желбата за успех, преважен геополитичкиот момент, е сега македонските евроинтеграции, па ќе ги закомплицираме, ама они и така беа најнапатени. Колку се познаваме со источниот сосед? Знаеме ли што дебатираат сите овие години? Што размислуваат и обратно? Морам да кажам дека ние, иеко сме соседи, како македонци и бугари, не се познаваме. Јас престојам во Бугарија од 63-та година, без малку
повеќе од 5,5 децени во разни форми на комуникација, родбински, како стопанственик, како градоначалник, министар, пратеник, амбасадор. И можам да кажам дека во тој сегмент бугарското општество ние не го познаваме. Живееме во паралелни светови, често антагонистички противставени. Имаме пријатели во Бугарија, сите ние, но за жал тие се таа малцинска група на бугарското општество, кои што не се кадарни, не се храбри и не можат да го преминат Рубикон на она нивна главна максима, која што представува основната дефиниција, а таа е почетокот на се. Македонија е бугарска земја. Тоа е во учебникот од пето одделение. И потоа тоа продолжува, ако е Македонија бугарска земја, тоа представува еден наратив кој што тие го негуваат низ образовниот систем, низ социјалните медиуми, низ сето што представува едукација на младите бугари веќе од 1886 година, од времето на регентот Стефан Стамболов до денес, со честни исклучоци во времето на 45-58 година, културната автономија и пописите 46-56 година во Република Бугарија. Географски не можеме да се дислоцираме. Она што мораме да го правиме е да размислуваме, да разговараме и преговараме за да дојдеме до прифатливо решение за двете страни. Ви благодарам што бевте дел од овој подкаст.